12 ученици од Основното училиште „Никола Карев“ учествуваа на општинскиот натпревар по природни науки и биологија кој се одржа во саботата во Основното училиште „Раде Кратовче“. Двајца ученици од ово училиште освоија прво место, а останатите 10 ученика освоија второ место, што претставува голем успех како за нив, така и за менторите од ово училиште. На општинскиот натпревар, кој што се одржи во Основното училиште „Раде Кратовче“ во Кочани, на 5-ти во сабота се одржа општински натпревар на кој што учествуваат, значи, петте училишта од општина Кочани: „Крсте Мисирков“, „Раде Кратовче“, „Никола Карев“ и „Кирил и Методи“. Конкретно за нашето училиште „Никола Карев“, значи, учествуваат 12 ученика по предметот природни науки. Јас сум ментор на овие ученици. Инаку на општинскиот натпревар, значи, имаше и натпревар по биологија од седмо, осмо и девето оделение. Резултати, значи, еве конкретно за нашето училиште, сите 12 ученика освоија награда, две први места со максимум 91 поени и двете места, и другите ученици, 10, исто така освоија солидни поени од 85 до 90. Значи, освоија сите места, две први и 10 втори места. Тоа е, значи, многу задоволително ниво. Јас сум Мартина Пулковска, ученичка во Основното училиште „Никола Карев“. Јас сум шесто оделение. Освоив прво место на општинскиот натпревар кој се одржа во Основното училиште „Раде Кратовче“. Прашањата беа и лесни и тешки, но ние вежбавме и се подготвивме за натпреварот и се надевам дека и на регионалниот натпревар ќе освоиме некои места. Јас сум Том Кузманов, ученик во Основното училиште „Никола Карев“, исто така сум шесто оделение. Јас исто така учествував на натпреварот, земав второ место. И имаше и лесни и тешки прашања, но со нашата соработка ние можевме да достигнеме овие места и верувам дека ќе можеме уште подобри места да земеме и на следниот натпревар. На натпреварот учествуваа ученици од сите основни училишта од општината, а оние кои освоија прво место ќе учествуваат и на регионалниот натпревар кој ќе се одржи во Виница.